Зборовите, будало одвратна пропалицо, идиоту стоко, се дел од причините поради кои Министерството за образование и наука го повлече учебникот по македонски јазик за пето оделение. Овој учебник во неколку наврати го привлече вниманието на јавноста и со текстот «Пубертетот Јован Стрезовски», кој се однесува на две другарчиња, момче и девојче, кои влегуваат во пубертет. Писателот раскажува како првпат ги забележуваат мозолчињата на своите лица. Текстот завршува со следната реченица. Си ги пипкаа со прстите, си ги пофаќаа мозолчињата, полека нежно, како да пофаќаа нежни, што туку расцутени цветчиња. Учебникот почнал да се користи со решение на Министерот за образование и наука во 2010 година. Новој учебник не е единствениот кој предизвика бурни реакции во јавноста. Во извадок од текст во книгата по македонски јазик за 6 оделение, меѓу другото пишува: «По некое време селанецот се скарал со жена си и дигнал секира да ја заколе, но веднаш се сетил на советот, кога ќе се налутиш изброј до 15, па после да го извршиш тоа што си го намислил». Овој учебник засега останува во употреба, но ќе го ревидира стручна комисија, вели Министерката за образование и наука Мила Царовска, која најави дека ќе се подготвува нов закон за учебници. Со укинување на неколку учебници нема да ја завршиме работата. Ние ќе ја завршиме работата само доколку има нов концепт на создавање на дидактички материјали, подадена методологија во која што ќе учествуваат луѓе кои што навистина ги гледаат широко сите аспекти на општественото живење, а не се фокусирани само на својата тема, затоа што не само во учебниците по македонски, вие одредени дискриминирачки содржини може да најдете и во други учебници кои што се и за струка одредена. Зошто? Заради тоа што матрицата на размислување и целата методологија како се носат учебници не е добра. Професорот Илија Ацевски за Канал 5 вели дека лани учествувал во процесот на рецензија на неколку учебници по социологија за средно образование, при што забележал дека поголемиот дел од нив се со застарена содржина. Има некои учебници кои што се од пред 20 и повеќе години, па тие се однесува на содржини пред 30 години, така да тоа стои апсолутно, кога ќе погледнете кога се, например, првото издание, и потоа како тоа второ, трето, например, кога не се менува, она не ја следи, би рекол, не следи некои промени кои што се случуваат во обществото. Тоа е еден од тие големи проблеми. Од Министерството за образование велат дека реформата на учебниците ќе се прави во широка консултација, истовремено со реформите за основно образование, а планот е да се воведе од следната учебна година.